Планинскиот велосипедски рај Штипки го чини по 7,5 евра за 1 метар. Вкупно за изградба на 6,5 километри планинска велосипедска патека до археолошкиот локалитет Баргала, Штип треба да издвои 49.000 евра, што представува 3,9% од 1,2 милиони евра, колку што чини изградбата на целата траса. Проектот треба да го реализираат општините Штип и Кочани, со помош на Центарот за развој на ИПР, но Штипово дилема дали се учеството во истиот е во ќар или зијан. Инаку прашање кое што логично би требало да се го поставиме е колку реално би коштала таа патека од 6,5 км да е општина Штип самостојна која би изградила. Дали ќе биде во рамки на тие 49 или 50 или евра или ќе биде, односно колку ќе биде. И во рамки на тоа треба ние да одлучуваме тука околу ова прашање. Според проектот треба да се градат околу 42 километри велосипедски патеки во Штип и Кочани. Станува збор за конструкција на велосипедски патилки неколку на Осоговските планини во должина 35 километри и една патека која што ќе биде од Штип до античкиот локалитет Баргала во должина од околу 6,5 километри. Значи ширината на оваа патека ќе биде на ниво на локален пат, значи 3,5 метра. Што ова значи во однос на исплатливоста на проектот за општина Штип? Значи ако ние учествуваме со 49.000 евра, значи во изградбата на 6,5 километри патека, велосипедска патека, да речеме, значи нашето учество е било 7,5 евра по метар. Инаку ако не се лажам, отприлика мислам еве за изградба на еве градските улици што ги правиме кај нас, мислам дека изградбата, односно чинењето за 1 метар изнесува некаде околу 1000 евра по метар, ако не се лажам. Од 800 до 1000 евра, значи по 1 метар градска улица, да речем. По ова советниците пресметаа дека на Штип многу повеќе му се исплаќа да учествува со партиципација во овој проект, отколку патеката да ја градат сами, па едногласно одобрија учество на општината во проектот.